Асфалтен слој денеска доби главната улица во карбинското село Нов Караорман. Таа е дел од општинскиот проект за реконструкција на шест улици, од кои четири во Карбинци и по една во споменатото село и Таринци. Улицата е со должина од 200 метри. Улица која што беше претходно навистина во една катастрофална состојба и еве после долги години за прв пат добива една целосна реконструкција. На ова место претходно е изградена нова канализациона мрежа, со тоа што се исцрпени сите потреби практично од комунална природа овдека. Оваа улица и она другата во село Таринци, која што денес ќе биде исто така завршена, а и оние претходни четири улици кои што ги најавив во изминативе недела две, се со финансиска конструкција од 2 милиони денари. Жители задоволни бидејќи конечно им се исполни долгогодишната желба да газат по асфалт, а не по кал, како што беше до вчера. Арно е, се што ќе се направи, се убаво. И редно беше, малку почекаме, ама убаво. За мене е супер добро, сакам да ми ти кажам. Тука градежната офанзива не застанува. Наспротив, распоредот е мошне густ за идниот период, дополни градоначалникот Паунов. После оваа улица ќе се асфалтира и она една улица во село Таринци, која што претходно беше подготвена со земјени активности и оттука продолжуваме кон реализација на другите проекти кои што се веќе во фаза на припрема, односно во делот на пред се на патната инфраструктура, ќе бидат завршени и до крајот на следниот месец, односно на месец февруари.